Пионерската екипа на фудбалскиот клуб Кочани извојува победа на домашната екипа Фер Плеј од Охрид со резултат од 5:1, со што се пласира во полуфиналето на Купот на Македонија. Играчите на тренерот Оливер Јовановски беа супериорни во целиот тек од натпреварот. Еве што изјави за телевизија Кочани тренерот Јовановски. Нашата екипа успеа да победи во реванш натпреварот во Охрид со резултатот 5:1 и со тоа да станеме по прв пат во историјата на клубот учесници во полуфиналните натпревари од Пионерскиот куп на Македонија. Се надеваме дека по одигрувањето на преостанатите натпревари и по направената ждрепка ќе успееме да извлечеме поволен противник и дека со концентрирана, дисциплинирана и пред се одговорна игра ќе се пласираме во финалето од Купот на Македонија за пионери за натпреварувачката 2011-2012 година. Според добиените резултати, како можни противници на фудбалскиот клуб Кочани се екипите на Работнички, Пелистер и победникот од дуелот помеѓу екипите на Неготино и Академија Пандев. И сите, значи, екипи кои што се пласираа во полуфиналето се доста квалитетни екипи, располагаат со квалитетни играчи, поединци, меѓутоа нашата екипа е подготвена и се надеваме дека со пожртвована игра, дисциплинирана пред се, како во одбрана, така и во напад, ќе успееме да избориме поволен резултат и за прв пат да се пласираме во финалето од Пионерскиот куп. Двата гола постигнати од страна на Борче Максимов ја докажаа способноста за постигнување голови на овој млад и талентиран фудбалер. Утакмицата во Охрид заврши со победа над нас 5:1. Игравме дисциплинирано, иако влеговме како фаворити во тој натпревар, ги исполнивме задачите на тренерот, се пласиравме во Купот на Македонија во полуфиналето. Чувството е многу добро, играме сега во полуфиналето, го чекаме фаворитот од Неготино и од Академија Пандев и рачунаме да го поминеме тој противник и се пласираме во финалето. Полесен противник би сметал дека ќе биде Неготино, иако не го знаеме квалитетот на таа екипа, но ние имаме квалитет за финале да играме. Првиот хет-трик го чувствувам многу добро, игравме одличен натпревар во Прилеп, црвени против бели, имав три огромни шанси, постигнав три гола, си ја завршив работа во првото полувреме и ми искара во второто полувреме. Во репрезентацијата настапував и лани во изборниот натпревар на 96-та година и сега во 97-ма и добро е, прва година иде добро. Тренерот и играчите со нетрпение го очекуваат својот противник и се надеваат на победа и влез во финалето на Купот на Македонија.